Ало, брза помош? Hallo Leute, herzlich willkommen zu meinem Video. Ich heiße Anastasia und heute sind wir in Mazedonien in der Stadt Skopje und besuchen den Krankenhaus und ich hoffe, das Video wird euch gefallen. Los, kommt mit, wir fangen jetzt an. Ало, брза помош? Пред да почнеме, би сакала да се заблагодарам на целиот тим од Брза помош, затоа што денеска одвоја време за да ни ја покажат нивната работа. Навистина интересно и поучно видео. Се надевам дека и на вас ќе ви се допадне. А како заврши во возилото на Брзата помош, останете до крај. Здраво, докторке, дали ќе можеш да ми кажеш каде се наоѓаме сега? Да, значи ние се наоѓаме во диспечерскиот центар на Итната медицинска помош Скопје. Значи, ова е седиштето на Брзата помош на град Скопје. Тука се примаат сите повици од градот Скопје. Имаме тука два телефони, на кои што кога звонат граѓаните на линијата 194, ги добиваат токму овие два телефона, значи овие две линии. За секој оној кој што му треба помош, кој што се наоѓа во реонот на град Скопје и сите околни села, кога ќе врти на бројот 194, звони директно тука во нашиот диспечерски центар. Ама што е со 112? Полека ќе ти објаснам. Значи прво на 194 кога се врти се добиваат овие два телефона. Тоа е значи линијата директна која што врти во овој диспечерски центар. Од пред година дена, значи, ние веќе имаме процес на вмрежување во 112 линијата. Значи тоа се две паралелни линии. Тоа се наоѓа во Центарот за управување со кризи, значи не е во оваа просторија, него во друга просторија во градот. Таму се примаат позивите. Луѓето кои што работат на тие линии 112 се луѓе кои што не се медицински лица, него се администратори, кои што само прават пренасочување на позивите на брза помош. Значи таму се бара брза помош, се бара полиција и се бара пожарна. Кога се бара брза помош, тие луѓе, тие позиви ги префрлаат и ние ги добиваме, значи, на овие два екрана. Значи, овие два екрана се линијата 112. А ова е Скопје? Да, ова е, значи, картата на цело Скопје и тука се обележени сите оние пунктови каде што ние, значи, покрај тоа што имаме седиште на Итна медицинска помош, имаме и пунктови. Пунктовите служат за возилата на брза помош да бидат таму паркирани и да можат најблиску и најбрзо да стигнат до местото каде што имаме несреќа или каде што имаме потреба за давање на прва помош. Тоа е преку линијата 194. А преку линијата 112, значи еве овдека ги има, тоа се оператори. Гледате како се со имиња назначени. Да. Значи кога звонат граѓаните на 112 и добиваат овие оператори, тие оператори потоа звонат и ние со помош на овој телефон, че приметуваш дека имаме уште еден телефон, имаме слушалки, значи на два начина или преку слушалки, се поврзуваме со 112 системот и збориме на конференцијска линија со пациентите на кои што им е потребна прва помош. Супер. Колку граѓани се ве побаруваат за помош? Вака, значи, бројката на граѓани кои што се јавуваат во текот на денот е многу голема. Значи, таа понекогаш се движи од 300 до 400, значи, повици. Збориме за повици. Сега, од тие повици, ние, докторите, пошто секогаш на линијата 194 седат доктори кои што имаат големо искуство во Итната медицинска помош. Значи, тоа се доктори кои што прво долги години работеле на терен и, значи, знаат како функционира оваа служба. И со помош на тоа искуство кое што го имаме, ние тие повици ги селектираме. Значи имаме одреден број на прашања кои што ги поставуваме кај пациентите, за да можеме да дознаеме каква е моменталната состојба на пациентот, како прво, а како второ да видиме дали се работи за ургентна состојба. Бидејќи брзата помош е служба која што оди онаму каде што е загрозен животот, односно каде што понекогаш минутите па и секундите ни се важни за да спасиме нечи човечки живот. Се јавуваат луѓе кои што сакаат само да добијат совет. Тие луѓе, ако имаме време, понекогаш им даваме совет,
Ако не, ги препраќаме кај своите матични лекари за да добијат совет. А со Аха. самото водење на разговорот, значи ние од искуството знаеме да поставиме одредени прашања и да добиеме приближно слика за состојбата на пациентот. Значи дали е животозагрозувачка или се работи за некоја состојба која што може малку да почека. Колку пунктови имате во градот Скопје и колку возила има во една смена? Така во градот Скопје значи има вкупно 8 пунктови. Тоа се направени за да може секогаш екипите на брза помош да бидат поблиску до местото на настанот. Но во последните години, бидејќи и на глобално ниво има дефицит на медицински кадар, нашите пунктови не работат сите 8, моментално работат само 3 активни пунктови имаме, каде што можеме исто да ги распределиме возилата да стигнат поблиску, а во смена имаме бројката на возила е различна, значи се движат од 7 па до 8 возила, некогаш може да имаме и 6 во ноќните смени, зависно од тоа колку имаме персонал. Тоа збориме за една смена од 12 часа. Зашто се јавуваат граѓаните каде што им треба највеќе помош? Вака, че секојаш се работи за различни работи. Се јавуваат за најбанални работи од типот на температура, ако ги боли глава, ако ги боли тело. Значи тоа се секојдневни прашања каде што им треба совет што да преземат. Но секако и кај нас се јавуваат сите оние кои што имаат сообраќајни незгоди, кои што имаат незгоди од пат, од висина, или кои што имаат, например, некаква си градна болка која што можеби да премине во една посериозна состојба како што е срцев инфаркт, па потоа може да се јават и луѓе кои што имаат потешкоти со одењето или како што го велат мозочен удар да имаат. Значи тоа се луѓе кои што не може сами да отидат во болница и бараат помош, значи на лице место да дојде доктор да ги прегледа и да процени дали треба да се оди во болница или треба да се дадат одредени лекарства. Кога некој ќе ве побара и ќе му треба помош, како тоа све го планирате, како тоа све го правите? Да, значи на линијата 194 се јавуваат граѓаните, ние проценуваме дека треба да искочи еден тим на брза помош на лице место за да се види каква е состојбата на пациентот. Овдека се земаат податоци, значи точно име, презиме, адреса каде живее пациентот, телефон за контакт, од кога докторите кои што седат тука ќе го примат налогот, го предаваат на сестрите кои што седат во диспечерскиот центар. Сестрите во диспечерскиот центар ја бараат најблиската екипа која што е во реонот каде што треба да се реагира. Таа екипа е составена од доктор, сестра или техничар и возач. Им се предава поканата, им се кажува значи дали се работи за интервенција имаме од прв степен или од втор степен. Што значи тоа? Прв степен значи дека е многу ургентно и треба многу брзо да се стигне, а од втор степен е дека има малку простор да се остави, значи не е толку животозагрозувачка состојбата на пациентот, имаме малку простор значи да стигнеме до пациентот. Значи тоа е процесот на примање покани, предавање и реакција на екипите. Јас многу би се радувала и сигурно и многу деца ако би можеле вие да ми покажете како изгледа едно возило на брза помош. И како нашите возила се паркирани пред нашата зграда, сега ќе се стигнеме доле и ќе го видиме возилото како изгледа одвнатре и каква опрема има и како сето тоа функционира. Супер. Сега се наоѓаме во комбото на брзата помош и навистина прв пат сум одвнатре, навистина е многу интересна и возбудливо и заради тоа ја викнав сестра Марица за да ми го покаже све тука што има. Здраво, Анастасија. Здраво. Да, значи ова е нашето комбе со кој ние одиме на интервенции. Значи најосновно што има е носилката и столчињата кај што ние седиме тука за пациентите. Уште една носилка имаме, таа подвижна доколку таа е како седечка, како за седење на пациентите. Поред овие основни имаме и опрема. Секој дел се ја врши својата работа. Значи, почнувајќи прво од имобилизатори. Нали, при повреди кај што мораме да ги имобилизираме пациентите. Значи, како шанстови кравати, имобилизатори за рака, за нога, даска за имобилизација. Уште едни таму имаме едни подвижни макази, на вратата се закачени. Исто и тие ни служат за имобилизација. Го имаме дефибрилаторот.
кој има многу битна функција. Значи можеме исто да го поставиме пациентот, да го мониторираме додека го носиме на пат за болница. Значи имаме аспиратори, имаме респиратор, имаме торби за преврски при некои сообраќајни незгодни или други повреди. Поред оваа опрема, сестрата и докторот си носат и своји ташни. Да. Докторот си носи негова, сестрата си носи своја, каде што обично тука ги чуваме ампуларните терапии или инекциите, што треба да се дадат на пациентот. Leute, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ja, würde ich mich sehr über ein kostenloses Like und ein Abo von euch freuen. Bleibt gesund und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss, bis zum nächsten Mal.